Четирите клона на детската градинка Павлина Велянова од 1 септември не започнаа да функционираат од восменско работно време. Иако оваа јавна установа беше опфатена со пилот проектот на Министерството за труд и социјална политика, во кој се вклучени слични објекти и во Гевгелија, Радовиш, Охрид, Тетово и Прилеп, новиот начин на работа не можел да се примени во планираниот рок поради објективни причини. Од Кочанската градинка велат дека тие не се против одлуката за новиот начин на функционирање, но барем за сега, во ниту еден од клоновите не може да започне со работа втората смена, како и секоја прва сабота во месецот да биде работна. Пред да се спроведе оваа иницијатива, потребно да се исполнат некои необходни услови. Вработување на стручен кадар и технички персонал, опремување и адаптирање на просторен капацитет, како и до обезбедување на средства во буџетот, кои што ќе бидат дополнителни за грејење во зимскиот период и за ладење во летниот период. Градинката во Кочани спроведе анкета меѓу 514 родители, од кои околу 150 се изјасниле позитивно за воведување втора смена, а 85 ја поддржали иницијативата да се работи и една сабота во месецот. Сепак, од детската установа оцениле дека анкетните прашања се општи и не се однесувале на личната потреба на родителите. Затоа ќе се спроведат дополнителни консултации и испитување на можностите за двосменско функционирање. Во текот на втората половина од месец септември ќе бидат организирани родителски средби со родителите во воспитните групи, каде што ќе им биде детално објаснето оваа мерка на кој начин ќе се спроведува. Ќе разговараме со нив, ќе ги утврдиме нивните реални потреби, значи на вистина кој има потреба за воведување на оваа мерка. Кога ќе се изјаснат со одговорот да, ќе им биде побарана потврда дека еден од родителите на вистина работи во втора смена и на вистина за нивното дете нема кој да се грижи по тој временски период. Серафимова додава дека по дополнителните консултации ќе биде доставен нов извештај до Министерството за труд и социјална политика, во кој ќе биде утврден бројот на потребниот кадар, па дури потоа би можело да се бара согласност од општината како основач да даде одобрение за двосменско работење. Освен тоа, необходно ќе биде да се најдат и средства за физичко обезбедување на градинката во текот на втората смена. Се до тогаш, четирите клона на градинката ќе останат со старото работно време, од 6:45 до 17 часот.